Изминаа 2 години од почетокот на бруталната агресија на Русија кон Украина. 2 години од почетокот на оваа војна, преку која една безумна автократска сила сака да скрши, уништи и понижи една цела земја. Денеска сме тука за да им дадеме поддршка на украинските граѓани и лидери кои праѓаат низ најтешкото време во своите животи. Тука сме од срце да одадеме признание за нивната храброст, непокор и одлучност да ја бранат својата земја од агресорот. Украинките и украинците цели 2 години му покажуваат на светот колку е скапоцена борбата за слобода и борбата за сите оние вредности кои само во слобода може да се негуваат и дека мирот и слободата се уште не можеме да ги земаме здраво за готово. Не смееме ниту на момент да заборавиме дека борбата која Украина е принудена да ја води за да ја зачува својата самостојност и територијален интегритет е и подалеку сежна борба. Борба за врвните принципи на човечноста, хуманоста, на правото и правдата. И дека сето ова што се случува на украинско тло е повторување на една стара лекција која човештвото никако да ја научи. Дека режим кој убива и туѓи и своји, за да обстои. Режим кој почива на длабока корупција, режим во кој владеат хирови на место закони и во кој тесните интереси на малкумина имаат предност пред животот на милиони, таков режим неизбежно води кон деструкција и страдање. И дека сето ова не подсетува колку се важни демократските придобивки на цивилизацијата, колку е важна развиената и функционалната демократија, затоа што таа е најотпорниот браник од опасноста што ја носи акумулацијата на долгогодишна и неограничена моќ, а од која извираат војни и сите други зла кои го рушат човечкото во човекот. Драги пријатели, денес, додека изразуваме нашата солидарност со Украина, бараме крај на руската агресија и крај на страдањата на милиони луѓе. Се надевам дека не е далеко денот, кога повторно ќе се собереме, но за да одбележиме крај на војна и да го прогласиме, да го прославиме мирот, и се надевам дека што побрзо ќе дојдат и деновите кога, како дел од европското семејство, заеднички ќе ја градиме еднината во радост, спокој и слободарски дух. И денес, во сите вакви околности, да дадеме признание на посветеността на Украина за напредок во владењето на правото, имплементирање на антикорупцијски политики во соработка со меѓународните партнери, заради тоа што и во вакви услови фокусот и важноста на создавање на здраво демократско општество почива на принципите на добро владење. Сакам да ви уверам дека остануваме со вас. Не само во нашите мисли, со нашите срца, туку и со целата помош и поддршка која можеме да ја дадеме на пријателскиот украински народ да обстане во борбата за својата земја, слобода и живот. Слава на Украина! Thank you.